ВМРО ДПМНЕ е партија која што чии членови се дел од граѓаните, општите народни маси, кои што се подпираат на вредности кои што значат алтруизам, подадена рака, внимание за секој човек поединечно. Во тој поглед, нашите членови сведоци сте, изминати ве години, покажале и докажале дека секогаш работат во правец на обрнување на секој, внимание на секој човек и поддржувајќи различни хуманитарни активности.